на сите македонски граѓани, а посебно на скопјаните, за кои што е наједноставно да дојдат на вечерашниот протест, ќе кажам една позната максима дека светот страда премногу не поради злобата на лошите, туку поради тишината на добрите. Лошите никогаш не си одат сами. Потребно е да се соберат добрите и да ги избркаат. Со тоа што апелирам на разум, апелирам на мирни протести, бидејќи насилство во никој случај не ни оди во прилог. Никола Груевски не заслужил да се пролее нито една капка крв за тој да замине. Јас верувам дека Никола Груевски ќе замине од власт многу бргу, без при тоа да има насилство, без при тоа омразата која што е длабоко навлезена во македонското општество, уште повеќе да биде проширена. Во 2001 година имав една неубава можност или една света можност, зависи од кој аспект гледате, да се борам за мојата татковина. При тоа можев да видам мртви луѓе, млади мртви луѓе, да видам ранети луѓе, тешко повредени луѓе. Во битката за Арачиново и самиот бев тешко ранет. Бев погоден во десното белодробно крило, при што ми беше скината некоја голема крвна артерија и крвта ми течеше низ уста. Многу добро ги знам ужасите на војната. Никола Груевски, 15 години подоцна, се обидува повторно да ја втурне Македонија во војна. Овој пат македонци против македонци, само за да се спаси, само за да ја зачува неговата валка на слобода. Доколку Никола Груевски навистина е загрижен за Македонија и за македонскиот народ, на кој што постојано се повикува, тогаш тој треба самиот да се тргне и да дозволи на судовите непречено да пресудат, односно да ги разгледат сите докази и да ја утврдат неговата вина, односно невиност. Судот да пресуди дали тој навистина ги има направено делата за кои што ние можеме да слушнеме во така наречените политички бомби. На Македонија нови насилства не и се потребни. Долго време ни требаше да ги залечеме раните од 2001 година. Она одалеченост која што се уште повеќе продлабочи помеѓу македонците и албанците, ни требаше многу време да успееме да ја надминеме. Сега ние имаме слична ситуација помеѓу македонците. Јас прашувам, колку време ќе ни треба на нас македонците за да се помиреме помеѓу себе? И воопшто сите македонски граѓани, до кога ќе дозволуваме на разни недоволно образовани, недоволно писмени или писмени, но злонамерни луѓе, како што се некои од ударните перјаници на режимот, да ја шират злобата меѓу македонските граѓани? Кога конечно ние ќе почнеме да живееме? Јас луѓето ги делам само на добри и лоши, без разлика на нивната етничка и верска или политичка припадност. Затоа повикувам на разум, ги повикувам сите македонски граѓани, особено лицата кои што живеат во Скопје и околината, масовно да дојдат вечерва и со масовност, а не со насилство, да го срушиме овој режим. При тоа свесен сум дека режимот нема да падне ова вечер, но многу е важно вечерва да се собереме што повеќе, за на тој начин да ги охрабреме оние кои што се уште се колебаат или се плашат да ни се придружат. За разлика од најголемиот број на протестанти, кои што гледат пред нив страшни специјалци или полицајци, кои што се подготвени да удрат против граѓаните кои што протестират, јас во кордоните на полицијата гледам мои другари, гледам мои пријатели, но во вистински смисол на зборот, ова не го кажувам фигуративно. Поголем дел од полицајците кои што стоат во тие кордони, јас ги знам, некој од нив ги знам од пред 2001 година, со некој од нив војува во 2001 година, други ги знам потоа, некој од нив сум примил на работа, на некој од нив сум и бил старешина. И тоа е онаа моја предност во однос на останатите протестанти. Јас во полицајците гледам луѓе. Гледам луѓе кои што меѓу другото имат полициско образование, но и полициско искуство. Јас сум длабоко убеден, а моето убедување го се темели на разговор со полицајците,
дека полицајците уште подобро од протестантите знаат за криминалот кој што се случува во нашата држава. Апелирам до полицајците. Додека не одлучите да ја промените страната, а се надевам дека тоа ќе биде набргу, бидете тивки, бидете, не би рекол нежни, но не толку насилни во извршувањето на вашите задачи. Спротив вас стојат честни и револтирани граѓани. Може би некогаш некој од протестантите ќе настапи по-насилно, но нема потреба да се употребува некоја поголема физичка сила, бидејќи се работи за обични луѓе. Јас сум секој ден со протестантите. Гледам дека најголемиот дел од нив се обични луѓе кои што воопшто не се насилни и дури кога би сакале, тие не би ни знаеле да бидат насилни. Едноставно нема пропорционалност на силата помеѓу специјалците и најголемиот дел од протестантите. Затоа апелирам до полицајците, дури кога треба да применат некој од полициските овластувања, тоа да го направат со употреба на најниското средство за присилба. Односно, сметам дека кордоните се повеќе од доволни и дека воопшто нема потреба од употреба на физичка сила или, не дај Боже, употреба на хемија, односно на солзавец.